Новиот второлигаш Шкендија од Рачиново продолжува со градењето на тимот за новата сезона. Откако ја продолжи соработката со неколку играчи, ја претстави неколку нови засилувања. Тимот од Рачиново, кој ќе го предводи Шаман Сулейман, ја продолжи соработката со Бујар Илјази, кој во следната сезона ќе го носи црвено-црниот дрес. Исто така, на една година е продолжена соработката и со Руфат Чилафи и Артан Чилафи, двајца играчи кои дадоа голем придонес за клубот да оствари својата цел, а тоа беше влезот во Втората македонска фудбалска лига. Клубот ја продолжи соработката и со Александар Георгиевски, охриѓаните останува клучен играч на Шкендија Рачиново во новата сезона, а од клубот за Георгиевски истакна дека се работи за фудбалер со срце, карактер и посветеност. Во тимот останува и Љупче Трпески, фудбалер со богато прволигашко искуство, беше столп во одбраната на тимот во претходната сезона и вистински лидер. Охриѓаните со своето искуство даде значаен сегмент во остварувањето на целите на тимот од Рачиново. Тимот се засили со Бурим Алиев, кој доаѓа од второлигашот Каменица САСА, а кој настапува како централен бек и ќе биде вистинско освежување во редовите на Шкендија Рачиново. Како што веќе претходно информиравме, Шкендија Рачиново се засили со Гентијан Амети и голманот Баки Алиу. Нов тренер на голманите ќе биде Осман Дација, кој има искуство со работа со млади играчи и голмани.